Сојузот на синдикати на Македонија денеска најави протести поради одлуката на владата да ја утврди минималната плата без учество на работниците, како што налага законот за минимална плата. Протестите ќе се одржат на 2 април. Ова денеска на пресконференција го изјави председателот на ССМ Слободан Трендафилов. Главна причина за ваквата одлука, како што посочи, е одлуката на владата еднострано да ја усвои информацијата за минимална плата, со која минималецот се зголемува за нешто над 1800 денари, што според синдикатот е на штета на работниците. Председателството на ССМ што тука заврши својата седница на која донесе одлука дека Сојузот на синдикатите на Македонија излегува на улица на 2 април, онака како што ветивме пред 1 месец. Часот кога ќе започне јавната седница на органите и телата на Сојузот на синдикатите на Македонија, вклучително и синдикатите здружени во ССМ, е 12:05 минути, имајќи во предвид дека 5 до 12 одамна помина, а 12 часот помина тогаш кога владата одлучи еднострано да усвојува информација и со информација да утврдува износ на минимална плата на штета на работниците во Македонија, не прифаќајќи ги нивните предлози за утврдување на висината на износот на минималната плата. Трендафилов рече дека намирата на синдикалците не е да се руши владата, туку да им се зголемат платите на работниците. Не сме ние тука да рушиме владата. Ние сме тука за владата да ни зголеми плати и да живееме достоинствено со тие плати кои ќе ги примаме. Но укажувавме на владата во последните 3 месеци, особено од декември навакај, дека објавата на минималната плата, која е законско обврска, мора да се случи почитувајќи го законот за минимална плата. Барањето на ССМ беше платата да се зголеми за дополнителни 6000 денари, односно да изнесува 500 евра, со тоа што разликата на дел од придонесите во рок од 12 месеци да ги покрива државата. Минималецот се утврдува еднаш во годината во месец март. Според законот се пресметува во висина од 50% од просечната плата и 50% од порастот на трошоците за живот од минатата година.